Па ќе го дефинирам како мало лицемерие. Знаете како, ние ветивме после втората година на предлог на опозицијата да има јавен обвинител. Сега што и треба на Македонија? Исправени реформите. И треба најврвниот експерт што може да си го најдеме дома, за да биде државен обвинител. Тоа е првиот чекор кон враќање на правната држава. Покрај специјалното јавно обвинителство и блескавата надеж на враќањето на правната држава. Сега дојде нова влада, предводена од тогашната опозиција, треба да покаже на дело дека навистина е за враќање на правната држава. Јас очекувам експертско решение. Секако, првиот чекор е разрешувањето од страна на парламентот на Марко Зврлевски, објавување, веројатно не ги знам постапките на конкурс, мислење од Советот на обвинители, одлука на влада како предлог и донесување на конечна одлука на собранието. Мислам дека се такви постапките, со целата транспарентност, дебата во самото наше општество и слично.